Колку ќе бидат ефективни мерките на владата за справување со кризата и како тие ќе се одразат врз стопанството? Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи во дебатната емисија на ТВ21 Клик Плюс вели дека приоритетно во донесувањето на мерките било да се помогне на фирмите, за да не дојде до отпуштање на работниците. Тој најави дека овие мерки нема да бидат краткорочни, туку на подолг рок, за да има одржливост на компаниите, но истовремено и да не се дојде до рецесија. Замирањето на економската активност на овие 1360 компании ќе значи дека ние како држава можеме лесно да влеземе во сегментот на рецесија овој период и наредниот период. Ние мораме да направиме за да помогнеме за да се задржи економската активност, затоа што конкурентноста да е битна, но задржувањето на работните места е исто така многу битно. Ние секако кобуриме со слободна работна сила и секое работно место кое што ќе се задржи е дополнителен мотив плюс. Подпредседателот на Стопанската комора Зоран Јовановски ја поддржува одлуката за помош на домаќинствата, но вели првенствено треба да се размислува за помош на стопанството, бидејќи тие веќе се соочуваат со намалена потрошувачка ликвидност и доснење во плаќањата. Ако вие субвенционирате 80% трошокот го субвенционирате за домаќинствата. Значи ако треба да биде 100 денари, нели карикираме 100 денари сметката за струја, граѓаните плаќаат 20, а 80 им плаќа државата. Во ред. Сега тоа ли е решението? Ако фирмата се затвори и тој што треба да ги плати тие 20%, се не може да ги плати зашто нема плата. Извршниот директор на Комората на Северозападна Македонија Дриљон Исени рече дека голем број од компаниите биле во дилема дали да работат со загуба или да отпуштаат работници. Ако ги прашувате кои се трите најголеми проблеми, без сомнение сите ти ви кажуваат енергетската криза, човечкиот капитал, ликвидните средства. Сега компаниите се соочуваат со трите овие проблеми истовремено. Ликвидните средства што ги има као заштеди или во банки, веќе ги исцрпиле сите заради ковид пандемијата и сега тие се пред дилема дали да работат со загуба или да ги отпуштат своите вработени. Како една од можните мерки е владата да се насочи кон целосно домашно производство на струја, за да биде поевтина за стопанството, предлага подпредседателот на Сојузот на стопанските комори Горан Георгиевски, но додаде дека недозволиво е домашните капацитети да работат минимално. Еден од рековите практично не работи, не знам дали точно кој е. Понатака, ТЕЦ Неготино има два котели по 80 мегавати, едниот чинам дека работи, другиот не знам дали, не сум сигурен дека почнат со работа. Односно, практично ова сето требаше да функционира и да работи длабоко во минатиот период, таму на почеток некаде на првиот квартал на годината, затоа што тоа ќе овозможеше да имаме пониски цени на електричната енергија, односно да има бизнис од пониски цени на електричната енергија. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски изминатиот период критикуваше дека мерките за помош на стопанството се недоволни и затоа предложи свои, меѓу кои вишоко струја што го произведува ЕСМ во ефтина тарифа, односно ноќе и за викендите, а која нема да надминува цена од 80 евра за мегават час, да се отстапи на стопанството.